Ви посакувам добри дојде, минути резервирани за здравето пред се. И ева како започнуваме. Зад главобулките се кријат сериозни заболувања, како што се високиот крвен притисок, крварење во глава или пак тумор. Причините за главоболка се различни, затоа во следниот прилог пронајдете го типот на главоболка што ве прогонува и отстранете ги причините и симптомите. Причините за главоболка не е лесно секогаш да се детектираат, особено кога се во прашање дехидратацијата или недостатокот од сон, што може да бидат главните виновници зошто чувствувате, како да ви удираат чекани по главата. Сепак, понекогаш и не можеме потполно да сме сигурни зошто не боли. Зад главоболките се кријат сериозни заболувања, како што е високиот крвен притисок, краварењето во главата или туморот. Главоболките се разликуваат од местото на болката. Затоа, треба да го пронајдете типот на главоболка што ве прогонува и да ги елиминирате причините и симптомите. А еве, кои се најчестите? Главоболка која се јавува на половина од главата. Многу е напорна и трае до 72 часа, но не е опасна. Болката пулсира од умерен до јак интензитет. Понекогаш може да биде причинител за мачнина, како и пречувствителност на светло и на бучава. Потребно е да земете едно апче против болки, веднаш кога ќе ги почувствувате првите симптоми, како и да мирувате во затемната и тивка просторија. Следниот тип главоболка е кружна болка преку челото и околу целата глава. Кај овие главоболки имате впечаток како некој да ве стега со обрач. Интензитетот е умерен, а најчесто се јавуваат од стрес. Најдобриот лек е да ги затворите очите и малку да се одморите, а доколку имате повеќе време и да одспиете барем половина час. Третиот тип на болка е кога капакот ви е отечен и на таа страна од лицето чувствувате болка. За жал, оваа главоболка знае да биде јака и може да трае и до цел месец. Се јавува во одредено време на годината, а пропратена е со затнат нос, црвенило на окото и отечен капак. За разлика од предходно наведените главоболки, овде помага зголемената раздвиженост, а не мирувањето. Болка по должина на челото. Најверојатно се работи за главоболка што е предизвикана од воспаление на синусите. Најдобрата помош е туширање со топла вода и инхалации. Болка на задниот дел од вратот и темето. Воглавно се јавува за време на долго седење или евентуални проблеми со кичмата и вратот. Направите неколку благи движења за да го раздвижите вратот. Станете и протегнете се. Следниот тип на болка е болка на слепоочниците. Неретко оваа болка е пропатена со болки во ушите, како и потешкотија при отворање и затворање на устата. Може да се слушне и крцкање на вилицата. Обидете се со апче против главоболки, но доколку не ви помогне, би било добро да се обратите на доктор. Од кои намирници ни се приспива и зошто? Да дознаеме. Многу од нас веднаш после јадењето, посебно кога станува збор за обилен оброк, мораат да дремнат. Зошто е тоа така? Одреден тип на производи, заради хемискиот состав и начинот на кој се преработуваат субстанците во организмот, не тераат на спиење. А еве и кои се тие? Млечни производи. Триптофанот и калциумот се тие што не тераат да спиеме, бидејќи директно се метаболираат од мозокот и прават да бидеме релаксирани. Плюс, ако млечните производи ги јадеме во комбинација со јагле хидрати, како крекери или шпагети, тогаш се изразува ефектот на триптофанот. Бадемите исто така содржат триптофан, аминокиселина која предизвикува лачење на мелатонин, хормонот на сонот. Дополнително, бадемите содржат и магнезиум кој не релаксира. На оваа листа се наоѓаат и бананите. Шекерот кој го има во нив, заради триптофанот, побрзо станува достапен на мозокот и се троши. А тоа во комбинација со високите количини на калиум и магнезиум кој ги има во бананите, прави да бидеме поспани. Оревите содржат помали количини на триптофан од бадемите, ама тие веќе имаат мелатонин кој не тера да спиеме.
Црешите пак ги покачуваат нивоата на мелатонин во крвта, посебно кога ги пиеме како сок. Цветот од камилица содржи глицин, материја која има благо седативно дејство, ги релаксира мускулите и нервниот систем, а со тоа и не прави да бидеме поспани. Семки од тиква. Покрај триптофанот, семките од тиква содржат и големи количини на цинк и магнезиум, кои ги релаксираат мускулите и нервниот систем, па од нив може да ви се приспие. Белиот ориз има висок гликемички индекс, што значи после него може да почувствувате потреба за спиење после 3 до 4 часа од консумирањето. На оваа листа се наоѓа и лососот, затоа што е масна риба, предизвикува поголемо лачење на мелатонин, заради кој побрзо ни се приспива, плюс дополнително ги намалува хормоните на стрес и прави да бидеме релаксирани. Здрав имунолошки систем е основниот предуслов за добро здраве на човекот, долг и квалитетен живот. Ацеролата содржи витамини и минерали. Во традиционалната медицина, ацеролата со векови се употребува за третман за настенки, грип, анемии. Исто така, представува и моќен антиоксиданс. А дренка е поим за сила и здравје. Во продолжение да ги дознаеме нивните придобивки за имунолошкиот систем. Ацеролата е тропско растение, карактеристично за Јужна и Централна Америка, Тексас и Флорида. Расте во подрачја со топла клима и е еден од најбогатите извори на витамин С во природата. Во 100 грама свеж плод се наоѓа од 1000 до 4500 милиграма витамин С. Плодот е богат и со други состојки корисни за организмот, како што се витамините А, B1, B2, B3, калциум, железо, фосфор, калиум, магнезиум, цинк и пантотенска киселина. Содржи и шеќер и декстроза, фруктоза и сахароза, а според некои анализи и протеини, билни влакна и маснути. Во традиционалната медицина, со векови се користела за третман на анемија, настинка, грип, треска, дизентерија, за подобро функционирање на срцето, за туберкулоза, пролив, уринарни инфекции, за здравување на рани и високо ниво на холестерол. Но најефективна е во лекување и превенција на скорбут, заболување кое се појавува во случај на недостаток на витамин С. Американските индијанци ја користеле како тоник за ревитализација и зајакнување на организмот, особено пред заминување во битка. Ацеролата представува силен антиоксиданс, бидејќи ги неутрализира слободните радикали кои ги уништуваат ткивата. На тој начин, витаминот С го штити организмот од оксидацијски стрес, односно, состојба на вишок на слободни радикали во споредба со антиоксиданти. Витаминот С учествува во синтези на колаген, карнитин и некои невротрансмисери. Ја забрзува оралната абсорбција на железо и го зајакнува имунолошкиот систем. Во организмот исто така може да се внесува и во вид на таблетки, иако се користи и при спречување на срцеви заболувања, рак, настинка, пропаѓање на забите и депресија. Нема доволно докази за тоа колку е ефективна. Ацеролата е во правило сигурна за повеќето возрасни, но можните нуспојави се мачнина, несоница или поспаност, а преголеми дози можат да предизвикаат пролив и шанси за развивање на камен во бубрезите. Не е познато како делува врз трудници и дојлки, па се препорачува одбегнување. Одлична намирница за зајакнување на имунолошкиот систем е и дренката. Таа е распространета низ целиот свет, освен во Австралија и кај народот, е позната како вистинско богатство на витамин С, како и подигнувач на имунитетот. Ова овошје е почитувано уште од античкиот период, а особено се употребувало кај старите римјани. Дрвото на дренката е многу силно и цврсто, со жолти цветови, а цвета од периодот на февруари до мај. Најмногу успева на топли места со влага. Ке го препознаете по впечатливиот црвен плод, кој освен што се јаде свеж, може да се исуши и од него да се подготви чај. Се користат и останатите делови на дренката, како што е коренот, листовите и цветовите кои имаат голема хранливост и корисност како и самиот плод.
Освен здравствената, поради убавиот изглед има и декоративна улога, при што може да се најде на многу јавни површини, а се користи и во исхраната, како добар извор на витамини во замена за сладки производи. Дренката содржи пектин, органски киселини, танин, шеќер, смола и количество на С витамин кој е многу поголемо од портокалот. Нејзините лековити дејства се големи, па кога станува збор за здравјето, дренката е одлична во следниве случаи. Помага при болки во грлото, слабокрвност, диабетес, хемороиди, болести на бубрезите, полесно за целување на рани. Чајот од кората на дренката се користи како одличен лек против грозница и проблеми со дигестивниот систем. Танинот и пектинот кој таа ги содржи делуваат поволно на слузницата на цревата. Истражувањата на руски научници потврдиле дека земањето на масло од семки и плодови на дренка се важни за обнова на внатрешните епидермални ткива. Дренката делува при лекување на било какви проблеми со варењето на храната и е одлично средство за диареја. Пијалокот од дренки се препорачува особено за деца, поради имунолошките бенефити кои ги предизвикува, како и сеопшто подобрување на функциите на органите. Консумацијата на дренката е корисна во било кој облик, без разлика дали станува збор за свежа дренка, мармалад, сладко, чај или пак пијалок. Не се познати негативните ефекти од оваа билка, која е позната во природата како најлесен начин да го зацврстите вашето здравје по природен пат. И во секој случај, најдобри ефекти се постигнуваат при свежа консумација на истата. Секој од нас се соочува со болка во одреден дел од телото. Затоа ви нудам во следниот прилог неколку природни намирници против болка. Многу од нас веднаш после јадењето, посебно кога станува збор за обилен оброк, мораат да дремнат. Зошто е тоа така? Одреден тип на производи, заради хемискиот состав и начинот на кој се преработуваат субстанците во организмот, не тераат на спиење. А еве и кои се тие? Млечни производи. Триптофанот и калциумот се тие што не тераат да спиеме, бидејќи директно се метаболираат од мозокот и прават да бидеме релаксирани. Плюс, ако млечните производи ги јадеме во комбинација со јагле хидрати, како крекери или шпагети, тогаш се изразува ефектот на триптофанот. Бадемите исто така содржат триптофан, аминокиселина која предизвикува лачење на мелатонин, хормонот на сонот. Дополнително, бадемите содржат и магнезиум кој не релаксира. На оваа листа се наоѓаат и бананите. Шеќерот кој го има во нив, заради триптофанот, побра го станува достапен на мозокот и се троши. А тоа во комбинација со високите количини на калиум и магнезиум кој ги има во бананите, прави да бидеме поспани. Оривите содржат помали количини на триптофан од бадемите, ама тие веќе имаат мелатонин кој не тера да спиеме. Црешите пак ги покачуваат нивоата на мелатонин во крвта, посебно кога ги пиеме како сок. Цветот од камилица содржи глицин, материја која има благо седативно дејство, ги релаксира мускулите и нервниот систем, а со тоа и не прави да бидеме поспани. Семки од тиква. Покрај триптофанот, семките од тиква содржат и големи количини на цинк и магнезиум, кои ги релаксираат мускулите и нервниот систем, па од нив може да ви се приспие. Белиот ориз има висок гликемички индекс, што значи, после него може да почувствувате потреба за спиење после 3 до 4 часа од консумирањето. На оваа листа се наоѓа и лососот, затоа што е масна риба, предизвикува поголемо лачење на мелатонин, заради кој побрзо ни се приспива, плюс дополнително ги намалува хормоните на стрес и прави да бидеме релаксирани. Предвременото старење е тема за која многумина зборуваат и сето тоа се одразува врз луѓето. Затоа во следниот прилог ви нудам неколку навики за старење кои влијаат врз старосната фигура. Некои луѓе изгледаат постари од тоа што би требало за нивната возраст. Покрај генетиката има многу фактори што придонесуваат за ова. Овие 8 секојдневни навики
влијаат на формирање на вашата старосна изглед. И ако почнете да обрнувате внимание на нив, ќе мора да го забавите процесот на старење на кожата. Нискокалорични диети. За да го забавите процесот на појавување на брчки на кожата, потребни ви се омега-3 масни киселини. Во нискокалоричните диети најчесто недостасува оваа материја, што предизвикува предвремено старење на кожата. Пиење со сламка. Кога пиете со сламка, ги стеснувате устните, што со тек на време предизвикува збрчкување околу устата. Истото важи и за пушењето. Пробајте да се одвикнете од пиење со сламка, а ако сте пушач, размислете за откажување од цигарите. Тие се штетни и за вашата кожа, а таа навистина изгледа постаро. Спиење на страна. Спиењето на страна, со лицето смачкано на перницата, предизвикува гужвање на кожата на образите и брадата. Експертите велат дека најдобро е да спиете на грб, за да останете млади, свежи и одморени. Користење на заштитен крем само на одмор. Повеќето од нас користат крема со заштитен фактор од сонцето, само кога се на одмор. А реалноста е дека сончевите зраци се тука преку цело лето, а преголемата изложеност на УВ зраците е главната причина за прерано старење на кожата. Премногу топли простории. Ако го загревате домот и канцеларијата како сауна, ова ќе ви ја суши кожата, ќе ја намали еластичноста и сето тоа ќе резултира со брчки. Гледање премногу телевизија. Експертите велат дека за секој час поминат пред телевизија, очекувањата за вашиот животен век се намалуваат за 22 минути. Не велиме дека треба да се откажете од уживање во серии и филмови. Туку предлагаме на секој половина час да правите подолга пауза со прошетка низ дома или пак до продавница. Недостаток на сон. На возрастните луѓе им се потребни 7 до 7,5 часови спиење секоја вечер. Спиењето помалку од ова, покрај тоа што прави да се чувствувате ненаспано следниот ден, предизвикува подочници и несвеж изглед. Стрес. Хроничен стрес предизвикува штета на келиите, што го забрзува процесот на старење. Затоа, намалете си го секојдневниот стрес со подобро организирање на времето и не одложувајте ги обврските. Со овој прилог ја завршувам и емисијава Здравјето пред се. Се надевам дека успеав да го задржам вашето внимание. Останете во добро расположение и се гледаме утре. Ве поздравувам. Пријатно!